село е далеку од патишта. Веројатно е да се запазени старомакедонски думи. Така започнав да собирам думи и сам собрал околу 2000 думи. Един од моите дедовци е обесен 25-та година, јас мога да ви го покажам овде. Тој е обесен од луѓето на Ванче Михајлов. Во нашата фамилија беше забрането да се зборува за Македонија и по македонски въпрос. Мојата мајка и мојот татко не сакаа да, кога ние со мојот брат бевме мали деца, не сакаа да се зборува за Македонија. Ама ни збор. И никој не е зборувал. Тоа сам ја во прво одделение. Јас сам бил можеби 10-годишен, кога за прв пат чув зборот Македонија. Потоа, когато беа изгонети македонските учители, дојдоа бугарски учители, ама од кај Дунав горе. Нели, луѓе като луѓе, ништо лошо не мога да речам за тие луѓе, но спореа со учениците од погорните одделенија и јас дадов уше, заслушав се и тогај за прв пат сум чул дека постои, ја не знаех дали постои, но има Македонија, има нешто што е различно од Бугарија. Што вие знаете, во нашите училишта, првото нешто што учиме, тоа е: „Аз съм българче, обичам нашите планини зелени, българин да се наричам, първа радост е за мен.“ И од един пат човек чуе че има нешто различно. И можеби оттам има таков поттик да се интересирам од тие проблеми. Имавме во Пиринска Македонија Баба Ванга, сите ја знаете, нели? Она можеше да каже нешто. Јас не смеам да прогнозирам, зашто, как да ви кажа, проблемите се многу сериозни, но верувам дека македонското чувство во многу луѓе во Пиринска Македонија останува. Не бива да има заблуждение, има многу Македонци кои сметаат себе си за Бугари. Потоа има един многу голем процент неутрални луѓе. А се смени нешто, а се си сменили позиција, националност и се. Но има многу паметни Македонци во Пиринска Македонија, кои многу здраво држат на македонската си припадност. Не може да има граници. Мора да речем и тоа што, на пример, овде тие дни, ние исто така видевме дека нема граници. Битно е тоа што, на пример, тие девојчиња и тие момчиња што пеа, помаците кои беа, тие се на границата меѓу Македонија и поскоро Тракија. И треба да ви, нели, веројатно сите вие видовте дека и тоа се чувствува во самите песни, во самите песни. Во се се чувствува. колку беа сите луѓе весели, колку беше пријатно и треба да благодарим на организаторите на тие средби. Ние установивме контакт, јас од егејските Македонци познавав само Павлос Воскополос и Петс. Сега се запознав со многу други луѓе од егејските Македонци, со Македонците од Албанија установивме добри контакти и мислам дека ова е многу полезно. И уште повеќе мислам дека тоа е така директно во европскиот концепт за контакт меѓу луѓето. Верно е дека тука станува збор само за луѓе Македонци од различните делови на Македонија. Јас мислам дека понатаму тоа ќе стане меѓу различните етноси на Балканскиот полуостров. И тоа може да донесе само добро. Надевам се, ништо лошо. Само добро.